Dobro jutro i od mene, ja sam Kristina Atovska. Dva dana po kongresu na socijaldemokratski od Sojus i objavovanja to na kandidatskite listi, gostin vutrinski briefing, generalni od sekretar na partijata Ljubiša Nikolovski. Dobro jutro, dobro dojedovte vo našeto studije. Dobro jutro i pozdrav da ste gledači. Прво морам да ве прашам поради состојбата со коронавирусот, дали е можно некакво пролонгирање на изборите со оглед на тоа дека веќе е закажана и лидерска средба? Да, лидерска средба е закажана за утре во владата во 13 часот. Таму веројатно ќе се разговараат сите прашања поврзани со предизвикот кој што го имаме како држава сега во моментот, поврзано со исто така и со изборите. Меѓутоа, ние ги димензионираме сите активности. Продолжуваат сите наши партиски активности, особено по 24-тиот конгрес, и ќе ги следиме сите препораки, насоки кои што најрелевантните институции кои што се грижат за јавното здравје ги носат пред се и владата, и така да во овој момент не може да кажеме дали станува. Можно ли е да се оди на избори без големите овие предизборни митинзи и оние најжустри, ако можам да кажам, предизборни активности? Меѓу другото, се плашите ли од ефектот за тоа, дали луѓето ќе се плашат да излезат на гласање? Токму поради короната. Ние ќе ги димензионираме во следните три дена. Активностите, како што кажав и вчера, се одложени сите активности на претставот, како што се јавни собери, настани, средби, со нашето членство, активисти, со граѓани, кои што беа предходно закажени, тие се одложени. Одложени се и останатите партиски каравани. Секако дека ќе ги адаптираме активностите во овој момент на алтернативен начин да го задржиме контактот со граѓаните. Меѓутоа, најбитно е здравјето на сите граѓани и тука не можам да кажам нешто плюс заради тоа што стручноста, експертизата, состојбите кои што ги предизвикува короната, навистина, пред се треба да се држиме до тие препораки, до тие укажувања од управувачкиот комитет, од владата, од министерството. Сметам дека многу сериозно се преземаат сите активности и мерки, како и вчерашниот пакет од 19 мерки, така да ние како политичка партија и најголема политичка организација и структура целосно ќе се прилагодиме на тоа што ќе се случува како препораки и укажувања од страна на институциите. Преминаме на листите. Првото прашање на поточно првата реакција на новинарите кога ја објавивте листата на конгресот беше: недостасуваат Десковска, недостасува Филипче. Од друга страна, Рамчиловиќ, Минов, а и мора тука да ја споменам, бидејќи вчера излезе информацијата, и дека Сафет Бишевац, кој беше можеби на оваа страна, сега е дел од листите на ВМРО-ДПМН. Прво коментар за размената, накратко, а потоа и за министрите кои во последно време можам да кажам дека се покажаа како успешни. Какви се плановите со Ева Десковска и Филипче кои успешно се справува со короната? Апсолутно. Ја можам да зборам за целокупната постапка заради тоа што е водев со овластување од Централниот одбор. За прв пат воведовме многу повисоки стандарди во политичкото одлучување, развојот на кадри, селекцијата и пристапот, отвореноста и транспарентноста на партијата преку сосема нова методологија која што воведовме заеднички со останати меѓународни организации кои што се поддржувачи на партијата, со вклученост на многу странски експерти, на многу HR експерти, експерти за човечки ресурси, психолози, социолози, кои што беа вклучени и вградени во целокупниот процес на одлучувањето, односно креирање на ранг листа, предлог ранг листа до самото раководство, до Централниот одбор, извршниот и до самиот конгрес. Така да, на основа на 2000 кандидатури кои што беа пристигнати во партијата, околу 900 кандидати имаа целосна документација, беше проверена целокупната документација, се влезе во втора и трета фаза. Мислам дека и Десковска и Филипче, иако беа предложени од страна на местните одбори и на обштинските организации, не беа формално кандидати во тој поглед, не дека останатите органи на партијата немаат можност, го имаат правото да бидат предложени, меѓутоа, од друга страна, исто така министри кои што исто имаат висок рейтинг, односно цврсто се заложија за реформскиот процес во своите ресори, денеска се
се на листите. Одлуката беше да дел од министрите, од раководството бидат носители. Се водевме од исклучително проверки кои што ги правеше партијата и со различен тип на анкети, споредбени анкети и слично, не само за првите носители, туку и за останатите. Вие ке се случите со генералниот секретар на ВМРО ДПМН. Во иста изборна единица сте носители. Што очекувате? Ние ја дадовме нашата понуда. Ние ги усвоивме на конгрес нашите пратенички листи, на кои што има многу нови капацитети, луѓе кои што се влијателни, кредибилни, авторитети, кои што поминаа целата постапка на селекција во овој процес и кои што се една од најквалитетните понуди за најодговорни пратеници во собранието. Од друга страна, имаме послушници на Груевски, ги имаме сите луѓе кои што гласно зборуваа против европските и НАТО процесите, кои што одработуваа Македонија. Меѓу другото, и кои што беа дел од упадот во собранието, од една страна, еве ако сакате да го споменам, апсолутно беа дел од 27 април, па и господјата Мизрахи, која не го испочитува. Ја влеча државата назад, се борат против преспа, против историските договори, и тоа е едниот концепт, и тоа вам е концептот за ЕУ и НАТО интеграција на земја. Нивни пратеници премина во Социјалдемократ, поточно се најдоа на вашите листи на коалицијата, а во изминатиот период направија неколку прагматични чекори, како што се, например, како што е гласањето за уставните измени. Од друга страна го имаме Сафет Бишевац, кој се најде изненадувачки на листите на ВМРО ДПМН. Што значи ова, дека веќе од двете страни се напушта она идеолошка матрица и се пристапува кон реал политика, или мислите дека се работи само за лични интереси? Значи, ние поминавме низ постапка во која што јасно, прецизно по методологија ги оценувавме сите апликации и кандидати. Господинот Бишевац во текот на летото беше во мојот кабинет и побара да биде кандидат на листата на СДСМ. Јас кажав дека такво нешто ниту можем да гарантирам, ниту да разговараме во тој момент. Очигледно е желбата да стане пратеник, но ние имавме јасна и прецизна постапка која што воведува нови стандарди во политичкото одлучување и делување и која што на крајот ги сврли најквалитетната и кадровска и програмска понуда која што беше закружена на овој конгрес. И таа понуда е победничка, таа понуда е дел од најразноликата коалиција, таа понуда е најшироката, најотворената. Ние сме да политичка структура. Да поразговараме за коалицијата малку. Првпат ваква предизборна коалиција со БЕСА, од друга страна гаши и села во коалиција, но нивната реторика е борба против ДУИ. Тоа е и вашиот досегашен партнер, но и партнерот со кој што Никола Груевски ја водеше владата. Дали овие избори ќе бидат од ваш аспект, дали ќе бидат можеби борба на сите други албански партии против ДУИ и со кого вие би коалицирале, со кого разговаравте досега од останатите албански партии? Ние разговараме со сите. Коалицијата која што е предводена од СДСМ, во која што за прв пат историски од независноста па наму храбро чекорејки носиме одлуки во кои што вклучуваме и политички партии во кои што претежно се ориентираат кон гласачкото тело на албанците во државата. Имаме најголемата коалиција со представници на политички партии од турците, власите, ромите, србите, бошњаците. По неколку, двете турски партии се со нас во коалиција. Денес го подпишуваме коалицијскиот договор во 18 часот. Така да ние имаме од оваа страна најголемата и најразнолика коалиција, која што гарантира... Има шанси до 18 часот уште некој да се приклучи, или тоа е веќе дефинирано? Апсолутно ние сме отворени за сите и за соработка после изборите. Оваа коалиција е неспорно дека веќе ќе го добие мандатот за состав на новата влада. Историски одлуки, храбри одлуки носиме, најголемата коалиција ја направивме, водиме на сите анкети, ако ги собереме коалициониот потенцијал кој што го имаме, навистина предноста ќе се зголемува. Тоа влијае психолошки кај граѓаните пред нивното определување и ние сме убедени дека ја заокруживме најголемата, најразнолика, најмоќна коалиција, а разговараме и нашата оставаме можност за соработка после изборите со сите останати политички партии, освен ВМРО ДПМН, затоа што се труда да ја влече државата назад,
сака да го обноват криминалот, да го обноват режимот, беа полистите во Будимпешта, ги видовме нивниот кадровски потенцијал на послушниците на Груевски, со кои што истрачуваат на избори, со луѓе кои што влегуваа на 27-ми во собранието, нема ништо ново, нема нова енергија, буквално старото, зачмаено, мрачно ВМРО-ДПМНЕ, кое што буквално воопшто не е реформирано во овој период. Така да, огромна е разликата во самите два концепти, затоа сме убедени дека граѓаните апсолутно во огромно мнозинство ќе ја дадат поддршката. Реформите се потребни во секоја политичка партија, таа порака исто сакаме да ја да испратиме, како што СДСМ во целиот овој период и на средина на мандатот знае да ги исправува грешките, знае да ја прочита пораката од граѓаните, знае да се менува, да се модернизира, да уведува нови стандарди. Да, тоа постојано го правиме, се со цел да го искористиме просторот за развој на партијата, за вклученост на многу нови луѓе, на многу нови алатки, методи и начини на комуникација со граѓаните, и затоа имаме најквалитетната понуда. И тоа очекуваме да го спроведуваат сите политички партии без разлика од кој кампус или блок доаѓа. Да поразговараме за понудата. Вашата програма се базира на 5 столба. Па сега малку подетално неколку прашања за секој од столбовите. Прво, 100.000 нови работни места за еден мандат. До 2024 просечна плата 600 евра, минимална 300 евра. Ова и го очекуваме за платите, но ме интересира овие 100.000 нови работни места, како ќе ги постигнете, а тоа да не бидат и поточно дали е ова дел од постигнувањето на оваа мерка, дали може да ни се случи повторно како она состојба да плаќаме ние огромен влог за странски инвеститори да дојдат да им платиме пола фабрики, а тие да дојдат и да работат работниците овде за минимална плата во робовладетелски услови. При тоа да немаат домашни добавувачи и да не се поврзани со македонските компании, бидејќи тоа е еден од начините да се вработат волку голем број луѓе. Има многу начини. Искористувањето на сите европски фондови е исто така начин на зголемувањето на... Ке го исфрлите ли овој начин што го споменав во моментов? Една од првите мерки на политиките и во овој мандат беше изедначувањето на домашните и странски инвеститори. Успеавте и ние тоа, тоа со серија на измени во законодавство, во позитивните прописи, во уредбите, со целокупниот план за финансиска поддршка на инвестициите, се зголеми поддршката на домашните компании преку многу разни основи. Дали е тоа преку домашните средства, преку различните програми, програмата на вице-премиерот, на заменик-председателот на владата, преку која што директно се поддржуваат домашните компании, дали е тоа преку фондот за иновации, дали тоа преку сите останати фондови. Само оваа година 10 милиони евра преку ИПАРД се поддржани во делот на агросекторот и земјоделството, што значи нови отварање на нови работни места, подигнување на економијата, искористувањето на средствата и на парите и задржувањето на луѓето, на младите тука во нашата земја. Ако отворивме 67.000 реални, не се тие фиктивни, не се со бришање, не се со сите методи груевистички кои што се користеа, туку со реално отварање на нови работни места. Но и со тие податоци плати, може да се, но зборуваме и за пристојни плати, так, тоа може да се прави. Ако 67.000 се отворени во само 2,5 години, минимумот кој што може да се и во следниот период е 100.000 работни места. А тоа значи и враќање на луѓето тука. Од почетокот на преговорите со Европската Унија ја враќа довербата на младите во самите институции. Ние мораме во овој мандат да го трансформираме обштеството. Ако во првиот ги решаваме крупните проблеми, се влегуваме дома. Сега го европеизираме, го трансформираме, правиме ред, дисциплина во сите институции. Правдата, редот и дисциплината не значат само одговорност, туку и ред во извршувањето на сите обврски и на задачи, брзо, навремено, односно функционалност на сите институции. Тоа е следната тема и со многу енергија, труд, луѓе, напор, веруваме дека тоа ќе го успееме. И тоа мора да го направиме заради тоа што ќе имаме силен мониторинг при самото преговарање од Европската унија. Велите, раст на економијата, а вториот столб се базира практично на трошоци. Ова многу убаво изгледа на хартија, грижа за сите, зголемена социјална помош. 777 социјални станови.
од каде пари за ова, ќе успееме ли да ја подигнеме економијата до таму за да можеме да го платиме се во ова? Ако ги скратиме сите трошоци, односно ако продолжат политиките на трошење само за она што се потреби на граѓаните и функции на целокупното општество, а не за врби, не за не знам, сите оние глупости за кои што се милионски износи, стотици милиони евра отидоа за споменици, за скулптури, за реклами, за не знам што. Тоа го направивме. Скратени се сите трошоци. Меѓу другото и на патни трошоци на пратениците. Еве, и тоа е мерката која што и овој пат ја предлагаме, односно драстично намалување и во делот на сите привилегии кои што ги имаат функционерите. Дали се делот извршната или од законодавната власт. Така да, доколку имаме домакинско трошење и одговорно, а тоа го потврдивме и во овој мандат, зголемувањето на пензиите кое што го направивме и ова година е без едно евро задолжување на државата, односно зголемување на јавниот долг. Затоа велиме дека следната 2021 6% зголемување на пензиите, 2022 7 и 2023 8%, односно реално без задолжување 21% зголемување на пензиите. Го гледаме растот на сите плати дека е реално денеска во државата, а притоа ги извршуваме сите останати функции, односно целокупната поддршка која што е потребна и на економијата, и на бизнис секторот, и на сите структури, се градат и училишта, се градат и градинки рекордно, се гради инфраструктурата. Односно сме целосно кредибилни на она што го направивме во овој период, за она што денеска го велиме дека може да го направиме. И во делот на раст на платите, и во делот на раст на пензиите, и во делот на растот на офатот на изголемувањето на социјалната заштита. Мислам дека потврдивме, докажавме и затоа тоа се и нашите кандидати, затоа и тоа е нашата понуда. Да бидеме гарантори дека ќе растат субвенциите, ќе растат платите, ќе растат пензиите и во наредниот период кој што доаѓа и во новиот мандат. Велите да бидеме кредибилни. Токму третиот столб, ред, дисциплина и правда, е секторот каде што сте најмногу критикувани како владеачка гарнитура во изминатиот период. На претходните избори ветувавте реизбор на судии, па тоа испадна дека не е во склад со европските правила, овој пат нешто слично. Например, судиите кои застаруваат предмети ќе бидат разрешени по автоматизам. Кој ќе ги разрешува? Судски совет? Кој? Треба се воведе законска можност да без оглед на одлуките, доколку се констатира застарување на предметите, по автоматизам, односно по сила на закон, судијата и обвинителот да биде разрешен. Па тоа треба да биде дефинирано. Конечно ќе биде предвидено и во самата програма. Имаме разговори со наши коалициони партнери кои што имаат различни видувања, односно поинакви во тој дел. Демократскиот сојуз исто така има свои инструменти, методи што ги предлага. Меѓутоа, овој столб точно е навистина еден од најбитните, ред, дисциплина и правда. Точно дека најмногу сме критикувани и сите сме незадоволни од она што треба да го испорача системот, но од друга страна не сакаме да имаме систем во кој што премиер, министер, политичар ќе се јавува на телефон, како што тоа го видовме, слушнавме и повторно ги кандидираат, излегуваат пред граѓаните, наместо да се носат со одговорност да одговараат, тие ја бараат поддршката од граѓаните. Значи, заврши системот да се смени, заврши да ги повика времето, на одговорност. Така е, заврши времето во кое што треба да се нарачуваат пресуди, во кое што треба да се диктираат одлуки во судството. Тоа можеше било кога тоа оваа власт да го прави. Меѓутоа, клучно беше да се решат најголемите проблеми на државата, клучно беше да ги отвориме, да ги решиме проблемите со сите соседи, клучно беше да влеземе во НАТО и клучно беше да како генерација на политичари храбро влеземе во решавањето на историските прашања и проблеми кои што оваа земја влече назад. Сега на дневен ред се токму трансформација на институциите, редот, правдата, дисциплината, односно создавање на еден функционален систем, а дело тоа секако и е правдата. Да, затоа се предвидени беше... низа на мерки и политики кои што многу храбро се остварливи
или ќе останат на предизборни ветувања. Велите темелна ревизија на 5% од сите судски пресуди во последните 5 години по случаен избор. Кој ќе го прави тој случаен избор? Дали може би со ваква мерка повторно ќе се случи европските институции, европското правосудство да ви посочи дека тоа не е во склад со европските норми? Можно ли е повторно да се помешаат извршната и судската власт? Па токму и тоа сакаме да биде, гаранција дека независни се, судската власт е сосема независна, меѓутоа ние мора да ја преземеме одговорноста да судскиот систем испорача правда за секој и правда и одговорност за секој. Без оглед дали е СДСМ, дали е ВМРО, дали е ДУИ, дали е БЕСА, дали е било кој. Секој да одговара за своите постапки. Со оглед на сомнежот во правосудството од страна на обичните граѓани, ве прашувам дали овој случаен избор ќе биде навистина случаен. Апсолутно, мора да гарантираме целосна независност, транспарентност и реализација на мерките и на политиките кои што ги предлагаме. Доколку на почетокот на мандатот ќе имавме проблем или имавме сугестии, а го видовме тоа дека се случи во Албанија, дека побитно за државата која што беше нарапна граѓанска војна и која што беше во финансиски колапс, да се стабилизираат односи. Да не забораваме дека 2017 година имавме обид за убиство во собранието, а денеска сме членка на НАТО. Денеска почнуваме преговори со Европската Унија. Огромен скок, огромен пресврт направивме во државата и затоа она што во што сме кредибилни е гаранција. Тешки чекори во судството. Еве ќе го споменам и падот на дека мора. Ке го споменам тука и падот на СЈО. Многу тешки работи и чекори беа преземени, многу тешки работи ни се случија во истиот период кој вие го споменавте. Меѓу другото, воопшто и не беше лесно да се донесе законот за јавно обвинителство. Апсолутно, заради тоа што не дозволивме Зоран Заев да се јавува на телефон и да бара одлуки, пресуди и да диктира кои предмети како ќе се решават. Го слушнавме и беше тоа потврдено во претходниот период. Тие кои што тоа го прават денес се кандидати за пратеници на ВМРО-ДПМНЕ. Јас не знам дали живееме во иста земја. И јас, и моите пријатели, и они луѓе кои што излегоа на врвот по методологијата која што ја правевме, со најмногу поени, се денес кандидати пред граѓаните, со најчесно, најодговорно, најискрена понуда ќе излеземе и ќе бараме поддршка од граѓаните и ги имаме буквално режимските остатоци кои што диктираа во судството во 11 години, повторно да бараат поддршка од граѓаните. Во кого граѓаните ќе бидат? Кој е тој што ќе испорача правда? Груевски и Мицковски заедно ќе испорачаат правда на граѓаните? Граѓаните... Тој беше прашањето кој ќе испорача правдата, а тоа да не биде извршната власт. Апсолутно, бидејќи не смее да се вмеша во судството. Затоа се донесе законот за јавно обвинителство, за кој што беше потребно дветретинско мнозинство, затоа се предвидуваат мерки кои што може да се реализираат. Ке стапи на сила на крајот на јуни и очекувам дека граѓаните ќе ги видат бенефитите. Бенефитот е пред се, тоа беше еден од условите за или на некој начин услов за отварање, односно добивање на одлука за преговори со Европската Унија. Тоа е едната придобивка, верувам дека граѓаните ќе ја почувствуваат испораката на правда во следниот период и дека тоа системски ќе го заокружиме во периодот што следи. Не може Груевски, Мицковски да испорачаат правда, мора една нова, чиста, искрена, одговорна генерација да се справи со овие предизвици пред кои што се наоѓаме. Точно, тука се најголемите критики, но точно тоа се е едни од највисоките приоритети во следниот чистиот мандат кој што ќе го добиеме од граѓаните. Не само покачување на плати, не само покачување на пензии, покачување на социјална помош, градба на инфраструктура, пораст на субвенции, нови мерки за земјоделците. Буквално во сите области во кои што испорачавме многу повеќе од тоа што е ветено. Ова е една од темите, столбовите на кои што многу сериозно ќе бидеме посветени во мандатот кој што следи. Дали најавената детална проверка на имотната состојба на судиите и обвинителите ќе заврши само со пополнување на анкетен лист или реално ќе се влезе во истрага за тоа од каде толкави куќи, например. Бидејќи еве до нас новинарите стигнуваат такви работи, меѓутоа во нашите обраќања до ЈПУ ЈПВ вели дека без истражен орган не може да преземе таква истрага. Што значи ова? Само ќе барате анкетни листови или навистина ќе влезате да поточно институциите ќе влезат и да бараат како е стекнат? Апсолутно, институциите треба да си ја преземат целокупната одговорност, треба се создадат сите законски механизми за проверка на
на имот, за постапки кои што треба да бидат поведени, за конфискација на имот, да се искористат сите мерки и од кривичниот законник, односно институциите целосно, без разлика дали е министер, дали е пратеник, дали е директор, дали е судија, дали е обвинител. Нека се отвори постапка за секого. Сметам дека Државната комисија за спречување на корупција започна еден таков процес и го започна со представници на извршната власт. Сега мора да продолжиме со целосно прочистување и во судството и во обвинителството. Гледаме дека тоа се и барања и на нашите меѓународни поддржувачи. Сите сме свесни дека токму судството, неправдата, односно испораката на правда е најголемата сигурност која што треба да имат граѓаните. И граѓаните, и бизнес секторот, и домашната економија, и странските инвеститори. Затоа ова е еден од клучните стобови од програмата и сме сигурни дека цврсто и храбро ќе се влезе во целосно расчистување и во целосно прочистување и во целосна одговорност и на судии и на обвинители и на бизнисмени и на тајкуни и на сите оние кои што ја користат моќта за влијание во судството и за ја користат моќта за влијание во носењето на судски обвинителски одлуки. Петиот стоп ве се базира на екополитиките. Можам да кажам дека ова го немавте во претходната изборна програма волку истакнато и волку нагласено како важен столб. Строги закони за загадувачите, комунална полиција, 24 часовен надзор врз инспекциските служби. Кој ќе го врши овој надзор врз инспекциските служби? Ова го бараат граѓаните предолго време, меѓутоа, знаете ли дека не постои институција која што се нафаќа да ја провери работата на инспекторите, дури и во случај кога граѓани пријавувале дека постојат сомнежи за мито и корупција, сите одговори кои ги добивале назад се темелата на тоа дека не постои начин да се иземе некој инспектор. Први треба се засилат инспекцијските служби. Јас не знам детално таму состојбата, заради тоа што голем дел од тие служби го покрива и секторот во кој што работев. Првен треба да се целосно да се зајакнат, да се зајакне надзорот над нив, функционира, но и не функционира нели инспекцијскиот совет. Битно е зголемувањето на казните по секој еден поглед за сите загадувачи, за сите и за физички и за правни лица, особено за оние кои што не ги применуваат сите стандарди и позитивни прописи, но битни се и проактивните политики кои што владата ги започна и кои што треба да продолжат. Тоа е 60.000 домаќинства да покриеме со екоинвертори до крајот на мандатот. Многу од овие мерки се започнати и верувам дека исто така многу позасилено ќе влеземе институционално со надзорот, со контролата, со изракувањето на казни, со зголемувањето на казните во овој дел. Ако во овој мандат ги намаливме казните во 158 закони и тоа беше наше ветување во 2016 година за граѓаните, ако ги укинавме многу од трошоците кои што граѓаните ги имаа, ако ги реализиравме мерките и политиките и за намалување на воведување на ефтина струја и за намалување на укинување на радиодифузна такса и намалување на извршителски трошоци и многу други растеретувања за граѓаните, сега доаѓа време во кој што навистина треба да ги изголемиме драстично казните за она што представува закана за здравието на граѓаните. Да, чистиот воздух, чистата почва, условите кои што треба да ги создадеме за здрава животна средина и искористувањето на сите природни ресурси кои што ги има оваа држава, вклучително и за земјоделие, и за рурален туризам, и за промоција на државата. 2024 ќе постигнете оваа цел во пракса. Дали мислите дека до 2024 ќе дишиме чист воздух? Тука се и големите загадувачи со кои што се уште мака мачиме да се справиме. Меѓу другото е ВГИ, цементарница, ОХИС, уште многу други. Вие предвидувате тројно повисоки казни за фабриките без филтри. Што ако решат да ви ја платат казната, условно речено, и повторно да не постават филтри и нема да бидат затворени тие фабрики? Сега наше е да ги преземеме сите мерки. Не можам да кажам од овој момент како во 2023 ако отиде инспекција во некоја фабрика што ќе се случи. Ние нудиме мерки со кои што велиме дека ќе имаме многу почисток. Ние нудиме сет на мерки со кои што го подобруваме и не само воздухот. Почвата, целокупната животна средина, заштитата на нашето целосно природно богатство, кое што е и основа за развој на економијата и за искористувањето на сите наши потенцијали. Така да,
не се мерките парцијални, мерките се еден цел сет и систем кој што потребно е да функционира и кој што веруваме дека ќе функционира и ќе донесе почис воздух и поздрава животна средина. И токму затоа, еден од главните столбови во програмата е посочен и е посветен на воздухот, на шумата, на водите, на почвата, односно на сите убавини кои што ги има оваа земја и кои што треба да се стават во функција, особено во мандатот кој што следи. И субвенции за преклучување на централно грејење, а ова е може би и најнеполпуларниот начин на грејење, ако зборуваме за државното, бидејќи знаеме ништо поминаа луѓето кои се обидува да се исклучат од централното грејење. Но клучна е и гасификацијата која што е апсолутно. И уште еден столб кој не го искоментиравме, а тоа е старт на преговори. Па ако го добија, ако ги добиеме ние преговори сега до крајот на месецов, како што се надеваме всушност, вие практично со половина ветување ќе ви биде исполнето. Веќе привлез во изборната кампања. А останатата половина, тоа се 80% отворени преговори со отворени поглавја со Европската унија. Можно е толку брзо да сработиме толкава работа? Бидејќи тоа е многу обемен материјал. Да, со нас преговорите со Европската унија ќе траат 6 години. Тоа е наша ориентација. Сметаме дека имат капацитет институциите, заради тоа што ќе бидеме целосно посветени сега на внатрешните прашања. Сега немаме проблем со Грција, сега немаме проблем со Бугарија, сега немаме проблем со останатите соседи. Државата е светол пример во регионот. Државата добива огромна финансиска поддршка за сето она што го прави. И со нас сметаме дека тие ќе траат 6 години, со ВМРО-ДПМНЕ ќе траат 60, можеби никогаш нема да завршат со оглед на кадровската понуда, на луѓето кои што истрошени сега ги нудат на пратеничките листи и со немањето на сенс капацитет и отсутство на ориентација за стратешките интереси на државата. Ние имаме јасен концепт, нашиот концепт е влегуваме во НАТО и влеговме во НАТО, тоа го завршивме. За само 2,5 години се оствари стратешкиот интерес на сите генерации да сме членки на најелитниот безбедносен клуб, да ја гарантираме сигурноста, безбедноста и на граѓаните, и на бизнис секторот, и на сите во државата, и затоа сметаме дека економијата покажува брз раст и дека тој раст ќе продолжи во наредниот период. Многу влијание тука има нашето членство во НАТО и сега граѓаните веќе ќе ги почувствуваат и ги чувствуваат последиците и придобивките од НАТО. Сега велиме, започнуваме преговори со Европската унија. Направивме се, добивме извонреден извештај на Европската комисија, брилијантен, во многу сектори сме посочени дека сме шампиони, во многу сектори сме лидери. Но едно разочарување од страна на Европската унија, бидејќи датумот за преговори го очекувавме номинатиот самит. Точно, и таа грешка самата Европска унија потенцира дека не е заради Северна Македонија, не е заради тоа што нешто не е сработено, туку напротив се потенцираше дека историска грешка заради приликите внатре во Европската унија и дека државата го има реализирано или исполнето сето она што е потребно. Напредокот е констатиран како никогаш досега, донесен законот за јавно обвинителство, реформите се констатирани и нотирани во извештајот, на вистински и на прав пат сме да започнеме и со преговорите. Очекуваме таа историска грешка што поскоро да биде коригирана, државата и Република Северна Македонија да го добие заслуженото место и одлуката за почеток на преговори, да биде закажена првата меѓувладина седница и навистина и оваа стратешка цел и стратешки интерес на државата, СДСМ заедно со сите коалициони партнери, СДСМ заедно со сите проевропски, пронато партии, освен ВМРО-ДПМНЕ, само ние сме тие кои што како концепт ова го нудиме и можеме да го испорачаме. Можеме уште подобро, можеме уште повеќе и можеме за 6 години да ги отвориме и да преговараме за 80% од самите поглавја. Знаеме дека колку е тешко и самото отварање и знаеме согласно новата методологија како тоа ќе се одвива. Имаме земји кои што ги имаат сите отворено, но ниту едно поглавје не
незатворени. Сметаме дека во многу области сме напред, во многу области самиот почеток или отварање на поглавјето многу бргу може да биде затворено. Пример, ќе го покажам или потенцирам поглавјето 13 за безбедност на храна. Сметам дека сме целосно подготвени и имаме преземено се, имплементирано европска регулатива, но ја очекуваме можноста со одлуката за преговори, со стартот на преговорите, тоа да се случи. Верувам дека овие 6 години, затоа е битна одлуката на 12 април. Да не се враќаме назад, да не го обновуваме режимот, туку да ги отвориме преговорите, да не се враќаме во мрачното минато, туку да чекориме кон сигурна иднина. И тоа е нашиот концепт кој што го нудиме. Ние сме единствени кои што нудиме еден таков европски и интеграцијски и победнички концепт. Изборите кај нас, знаеме веќе секоја година сме навикнати на избори, но исто така сме навикнати и на црна кампања. Веќе е почната таа црна кампања. Дали вие ќе бидете дел од неа или дали како партија ќе работите да се искорени оваа пракса? Еве како пример ќе наведам, само вчера на конгресот на ВМРО колегите новинари јавуваат кои го следат, која следат оваа партија за предстојните избори, јавуваат дека се појавиле плакати со ликот на Заев, на кој бил испишан предавник. Ке правите ли вие ваков пропаганден материјал и што конкретно ке преземете за да можеме да имаме навика, пракса, да водиме предизборна кампања со ветувања и со програми, реално да разговараме за реални проблеми, а не со навреди, клевети, дискредитации и слично? ВМРО-ДПМНЕ се познати по ширењето и на лажни вести. Ние се движиме по автопат, тие во црните соби во Белата палата. Ние отворено и транспарентно со граѓаните 7 месеци разговараме за сите идеи и предлози и нашето креирање на програмата беше резултат на 700 средби со урбани и малски, во урбани и малски средини, со средби со сите комори, со над 50 отворени граѓански трибини и ние еве ја испорачавме програмата, целокупниот документ и го усвоивме на конгрес. Ја дадовме нашата кадровска понуда, ќе водиме позитивна кампања, ќе ги потенцираме успесите, она што за 2,5 години го направивме, а тие не можеа за 11 години. Она, овој пресврт што го направивме во државата за само 2,5 години и она што го нудиме сега во наредниот мандат. И многу отворено, искрено, чесно, одговорно ќе разговараме со граѓаните за она што се наши столбови на самата програма. Ниту имаме потреба од лажни вести, ниту имаме потреба од црна кампања, ниту сакаме, ниту е тоа наш начин и стил, особено на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и јас како шеф на Централниот изборен штаб, точно, јасно, прецизно во овој период сите оние кои што не следат, гледат дека водиме исклучително позитивна, модерна, брза, европска кампања. Семенуваме постојано, сме отворени за секого и тоа е нашиот победнички концепт кој што го нудиме. Тие се заглавени во изолацијата, во минатото, во поделбите, во омразата и тоа е нивниот начин и стил, истиот стил, непроменет, груевистички, заедно со целокупната оваа екипа која што се промовира за овие избори, ќе биде силно поразена и граѓаните ќе ја пратат таа порака дека со тоа време и со таквиот начин на креирање на политики, со таквиот начин да се враќаме назад, да го обновиме режимот, да го обновиме криминалот, да се вратиме во темното минато кога се тепа студенти, новинари, кога имаше омраза помеѓу луѓето, со тоа е завршено. Оваа генерација, овие промени СДСМ кои што ги прави, со луѓето кои што се дел денеска од сите структури на СДСМ, со кадровскиот потенцијал кој што го имаме со понудата, ние единствено ќе водиме позитивна, брза, модерна европска кампања со многу нови методи, со многу нови алатки, преку кои што ќе ги доближиме нашите политики, мерки и она за што се обврзуваме пред граѓаните и веруваме дека граѓаните силно ќе дадат поддршка на овој НАТО, на овој европски концепт, на овој концепт за европска и економски силна држава. Ви благодарам што бевте дел од утринскиот брифинг. Благодарам.